Осумдневни базични подготовки во Дојран на екипата на Олимпија. Подготовките и новата опрема на боречкиот клуб Олимпија се донација од амбасадата на Бугарија во Македонија. Борачите се подготвуваат за Балканското првенство во октомври. За ова зборуваат и интернационални тренери и борачи. Меня зовут Василий Татарлы, я представляю спортивный клуб ЦСКА. Јас сум Васили Татарли, тренер во боречкиот клуб ЦСКА Софија, Бугарија. Дојдовме тука по покана на тренерите од боречкиот клуб Олимпија да ја зајакнеме соработката помеѓу нашите клубови. Тука дојдов со тројца спортисти, две девојчиња и едно момче. Ова се дел од базичните подготовки за Европското првенство. Наредните подготовки ќе бидат на Белмекен и Тетевен. İsmim Melda, ismim Dernekçi. Edirne Belediyesi adına güreşiyorum. Името ми е Мелда Деркнечи. Се борам за Едрене спортскиот клуб, имам 22 години, се борам на 55 килограми. 13 пати шампионка на Турција и три пати европска медалистка, два пати пета на светско првенство и шампионка на светско универзитетско првенство. Благодарност до општина на Едрене, исто така благодарност и на боречкиот клуб Олимпија за гостопримството. Се подготвувам за државното првенство во Турција, кое ќе се одржи во јануари. Тренинзите се со голем интензитет и се многу ефикасни.